Тече рокот за доставување на избирачкиот список до политичките партии. Од ДИК велат дека тоа е се уште на обработка во Заводот за статистика и очекуваат до доцна попладне да пристигне во комисијата. До полноќ ќе го достават до партиите кои имаат свои кандидатски листи. Рокот истекува на 16 ноември, така што ќе го запазиме рокот, ќе биде испратен избирачкиот список до сите политички партии кои што имаат право на тоа. Партиите имаат рок од 5 дена на свои забелешки, а потоа ДИК во рок од 3 дена треба да одговори на нивните забелешки. Избирачкиот список треба да биде заклучен на 21 ноември, тога ќе се знае и конечната бројка на граѓани кои имаат право на глас на овие избори. На 20 ноември во ДИК ќе се одржи жребувањето. Истиот ден партиите ќе треба да го потпишат и изборниот кодекс во просториите на комисијата. Според роковникот за предвремени парламентарни избори на 11 декември, изборната кампања ќе започне на 21 ноември и ќе трае 20 дена. Ден пред изборите е изборниот молк од 24 часа.